Добре дојдовте во новото издание на Лице и дела. После еден така подолг период, повторно еве во рамките на оваа емисија на ТВ Сонце се гледаме и во иднина очекувате личности кои што ќе имаат многу што да кажат со оглед на тоа во каков период се наоѓаме моментално и нели се надеваме дека што поскоро ќе излеземе од истиот период. Во однос на сето тоа би сакала еве да испратам една порака до сите намерно на почетокот на емисијата, на крајот нели повторно, но важно е да кажам во однос на целата ситуација во која што се наоѓаме, јас лично како личност, како индивидуа сметам дека некако како да ја изгубивме конекцијата со креативноста затоа што стравот и анксиозноста зазедоа многу поголем простор во животите на луѓето и некако веќе насетувам дека полека сите почнуваме да се движиме кон она што еден ден ќе направи подобри луѓе од нас и во вистинска смисла. За таа цел и оваа емисија и сите наредни би сакала со сите гости да поразговарам во однос на тоа како се чувствуваат и кој е нивниот став и какви надежи имаат во себе. А во однос на креативноста, музиката, уметноста, овој пат разговарам со лик кој што е многу познат во музиката, во значи блуз музиката, алтернативната музика кај нас, Игор Атанасовски или познат како Гуру Харе. Плачи, својот пат самиот го одбрал. Твоите зборови се уште ги паметам. Ке биде се како што е пишано. Мајко, биди спокојна, биди срекна, бар тоа ти го должам. Ме научи слободно да живеам, да сонувам додека сум жив. Имам крила да летам, thank you.
таа цел, на Харему посакувам добре дојде во лице и дела. Здраво. И многу ми е драго што еве оваа сезона, да ја наречам така, ја започнуваме со вас. И сега од самиот почеток, поради тоа што сте вие тука со цел дека во овој период кој што го поминавме сите, некој потешко, некој полесно, вие бевте вредни и изработивте нешто што е многу значајно, зашто мене искрено во еден момент ми беше жал што немав доволно енергија да се посветам да го истражам, но она колку што го погледнав, а се трудев да биде да се дадам максимално со внимание, ми остави преголем впечаток и навистина многу ми се допадна, затоа што самиот приказ нешто е убав, туку е волшебен. И сето така го на свој спотот, и текстот, и музиката, нели. И сега, како вие периодов кој што измина го поминавте, од, ако земеме, бевме во карантини, па полициски часови, па ограничување еден куп, и вие како се изборивте со тие моменти, каде беше вашата инспирација, мотивацијата, волјата за работа? Па, вака, да бидам искрен, јас уште пред многу-многу години предвидував дека светот оди во ова насока. Тоа и го пеев во мој, на мојот прв албум. Имам една песна што се вика «Новиот свет». Ти си дел од новиот свет, реден број, без идентитет. Значи, не само јас, многу поети и уметници ги предвидуваат и предупредуваат на она што ќе дојде. Меѓутоа, искрено нагло дојде некако, не очекував така веднаш да дојде. И ако повторно ќе кажам, многу знаци наведуваа на тоа дека светот оди кон еден хаос. Па тоа не е хаос, во суштина хаосот е природна состојба, ова е наметнато, дека едноставно се преструктуира. Тоа е некоја поголема политика, јас до толку и не го разбирам, меѓутоа како да човекот веќе ја изгуби индивидуалноста и изгуби слободата на размислување, среќање, ако му дозволат да си го заработи левот, тоа некако не води кон некое по-слободно обштество и кон по-слободни и срекни луѓе, мора да констатирам. Јас лично, како и сите, нели, седев дома на осми кат, кога морав да седам дома, за среќа или несреќа и во нормални услови, кога создавам, јас и правам еден карантин личен, така што тоа не ми е нова состојба, да речам, во тој смисла се справив добро. Продолжив со она што го имав започнато како проекти, не дозволив да ме сето тоа успори. Единствено, живите настапи од кои екзистирам, нели, и од кои си ја финансирам својата музика и творештво ги нема, и да, тоа ми зададе сериозен удар по семејниот буџет. Да. А што се однесува до другото, е, фала Богу, окей сум. Сето да, сето е супер и навистина фала Богу што е така. Затоа што имам и примери на луѓе кои што не се познати на сите, кои што се наоѓаат во ситуација, нели, дали со, нели, заразата и така натаму, што ми е многу жал и посакувам така, добро здравје. Не секој го поднесува вака. На различен начин. Секој на различен начин го поднесува и многу мина и психолошки. Да. Падна едноставно, се обесхрабри, а јас едноставно не дозволувам се. Имам еден живот и она што доаѓа, ќе го прифатиме и продолжуваме понатаму. Токму така, некако вашиот исказ, вашето мислење личи и на мојот став. Некако тој период кога на сите им беше најлошо, не го поминав јас толку лошо. И некако во тој период си се посветив на себе си, но во последно време гледам дека некако натаму оди работата, сите сакаат се да се случи одеднаш нешто што не е завршено, да се случи во два дена, да биде завршено, да се влезе во колосек, ама тоа не е можно, затоа што сите луѓето сме ние различни. И со различен интензитет им приоѓаме на работите. Така што сосема ве разбирам, но едно е кога ќе се затвори човек во својот свет, но малку да излезеш надвор или да пуштиш телевизор, да гледаш вести. Јас лично тоа го избегнувам, затоа што не можам да ги слушам вестите кои што секој ден се полоши и полоши и со поголеми и поголеми небулуци. Па добро, не е тајна веќе, сите имаме пристап до мреживе, секој може да се информира. Да. И сите веќе знаеме дека вестите што се
ширум светот потекнуваат од еден центар. Да. Така што супер што не гледаш вести. Не, не. И ја гледам, ама не им верувам. Ништо, нешто не ми дава простор да поверувам. Едноставно мислам дека сето ова со заразата доби тенденциозно преголем публицитет и беше така спакувано да внесе многу страв кај луѓето. Да. Дека постои вирус, да, дека постоеле вируси и ќе постојат, да, тоа е. Мислам, ние носиме во себе не знам колку илјадници милиони вируси. Тоа. Точно. Што да кажам, колку ја што се информирав и се разбирам од медицинава. Меѓутоа, ова беше така пласирано и одеднаш во светски рамки се случи, така што човек не може да остане едноставно рамнодушен, знаеш, и да тоа размислуваш, се информираш, треба да истражуваш подалеку, да, и да не дозволиш стравот да те парализира, да, да, нели? Бидејќи потоа стануваш подложен на секако вид на манипулација. Нормално, нормално. Ете, токму тој момент јас сакав да го избегнам, и да многу мои близки луѓи и пријатели истото им го зборував и се надевам дека повеќето го прифатија, затоа што сметам дека само на таков начин ние можеме да излеземе од таа ситуација која што може да не доведе до не знам, до ампис. За мене, кога гледам кај други луѓе, каков е ефектот, навистина ме фрапира. Како може свесен, нормален човек да дозволи до толку, значи до тој степен да биде изманипулиран и некако лесно да си влезе во матрицата. Толку ли не се сеќава дека сето е тоа влегување во материјалниот свет кој што е минлив. Тоа е нешто што не треба да заземе некое место повисоко во животот. Се слагам, мислам дека стравот е најголем виновник, да, нели? Да, уплашен човек не размислува понатака, едноставно се кочи и следи она што му се кажува. Да. Со ова не агитирам и не велам да бидат луѓето невнимателни, напротив. Меѓутоа да се обидат покрај таа прва информација да чепнат малку, да се информираат и од друг извор, да слушнат и друго мислење, на крајот на криштата да размислат со своја глава. Да. И да донесат некаква одлука. Нормално. Но мнозинството полесно му е, нели? Да. Оно, да го срка она што се сервира и... Да, по линија на послабот. Помалот, да. И сега, како што кажавте, да се свртат малку на другата страна, која што е поубава, посветла и не е напумпана со такви информации, тоа е музиката, уметноста. И што поквалитетни дела имаме од автори кои што се сериозни и кои што се психички цврсти и силни, можеме да го најдеме собствениот излез, па и колективен. Сметам дека она што вие го направивте пред еден месец и што имаме прилика да го видиме и на YouTube го можеме да го видиме, дека е еден многу убав дел каде што секој може да се пронајде и едноставно да го најде таму својот спас. Токму поради тоа што вашето видување е такво. Спотот е колаж од пейзажи, многу убави, да, во Македонија. И би сакала, ете, да проговориме малку за тоа, за идејата за спотот, идејата за песната, текстот кој што е ваш. Вие секогаш, нели ми кажавте дека сите текстови кои што сте ги спеале се ваши. И еве, да ми кажете и да слушнат сите, како вие ги создавате текстовите? Што се случува во вас кога пишувате еден текст кој што треба да донесе многу и да каже многу? Така, ева, ајде да почнеме вака. Ова песна е осма, се вика реприза, и едно логично завршување и вообличување на албумот кој го спремав 2 години го подготвував, на кој ми гостуваат Аки Рахимовски, Нокаут, Джамбазов, Тамара. Една композиција отсвирев со мандолинскиот оркестар, Мики Джафер, легендарниот, Пере Нокаут. Значи, направив еден пресек на она што јас мислев дека во поп музиката е најквалитетно кај нас. Да. И сакав за прв пат на овај албум да се тргнам малку од рок-н-рол, од блузот и да му давам една поп нота, бидејќи сметам дека недостасува музика која можат по возрастни и по-нормални луѓе да слушаат. Она што се нуди за младите, тој нов стил на музика, јас тоа не го сметам ни за музика. И нити ми се близки тие теми за, да мислам, срам ми и да кажам што пеат, а не би ми требало, пошто тоа го објавуваат и дури одредени издавачки куки ги земаат за лица, за промоција, што
не ќе да го коментирам едноставно како лош сон ми е сето тоа. Нема да критикувам, ќе зборувам за мене. Значи, така настана реприза. Одлучив да испеам сам, бидејќи почувствував дека можам да донесам песната. Многу лична песна е. Во исто време и многумина, барем од мојата генерација и помлади, се најдоа во текстот и им се допадна. Да. На крајот на криштата тоа е и целта. Како што јас наоѓам утеха во другите песни, нели? Едноставно некојаш е убаво да сватиш дека не си сам во тоа како размислуваш, тука ете. И некој друг се почувствувал така, нели? Да, да. И тоа е убавината на добрата музика, да речем. Како што бираш што ќе каснеш, што ќе јадеш, нели? Така треба и духовната храна да бираш со што ќе се нахраниш, бидејќи на крајот на криштата. Тоа те формира и те одредува за понатака. Да, да, апсолутно. Тоа е. Песната ја создадов пред, мислам, ја почнав пред да се случи ова пандемија или како да ја наречам. И ја завршив токму додека траеше карантинот. Да. И во првата прилика кога можев да излезам заедно со режисерот Кристијан Теодоров, со кого и го снимивме видеото, бевме многу мал тим. Тој беше и режисер, и камерман. Имавме уште двајца помошници од локалното фотокиз во Свети Николе и тој наш тим од четворица за два дена успеавме да го направиме тоа дело, тоа видео кое мене лично многу ми се допадна, а и на гледачите очигледно, бидејќи добив одлични критики и коментари. Дали веруваш во чудо? Дали ме препознаваш? Дали мислиш дека знаеш? Или сега дознаваш? Како стигнавме до тука? Тишина тешка, студена, срце немирно чука. Дали си возбудена? Дали љубовта се троши, има ли рок на трајање? Каде се та наша мудрост, дали е ова кајање? Колку е потребно за среќа, насмевка или златници? На бродот наречен живот, ние сме слепи патници. Дали е емотивна криза, дали е ова мојот дом? Дали сум собствена реприза, или е ова само сон? Дали црното е бело, дали се можни замени? Дали двете прават цело, или се две осамени? Се троши, има ли рок на трајање? Каде се та наша мудрост? Дали е ова кајање? Колку е потребно за среќа, насмевка или златници? На бродот наречен живот, ние сме слепи патници. Дали е емотивна криза? Дали е ова мојот дом? Дали сум собствена реприза, или е ова само сон? Дали црното е бело, дали се можни замени? И дали двете прават цело, или се две осамени? Емотивна криза, дали е ова мојот дом? Дали сум собствена реприза, или е ова само сон? Дали црното е бело,
da li se možni zameni, da li dve te prava celo, ili se dve osameni. Беше потребна една огромна екипа, како, например, за Майкл Джексон спот, кога се работи за да изработите ви еден ваков квалитетен спот, кој што навистина може да конкурира на многу спотови кои што се работени надвор. Многу ми е мило што е така, бидејќи ви кажав, тука се работи за тим од двајца, тројца луѓе, а добивме дело, кое комотно можев да лажам дека учествувале 50 луѓе и ке ми поминеш. Да. Како прво, јас не можам да си дозволам толкава продукција, за да снимам видео, бидејќи работам сам, а мислам дека и кога би можел да си дозволам, тука е тешко да најдеш таков тим кој работи на тоа ниво. Бидејќи сепак, пазарот треба да го оправда на крај. Ако вложиш и илјадници евра во видеото, тоа треба некако да ги врати, за да можеш и понатаму да твориш и да работиш. Кај нас е тоа невозможно. Да. Фактички, се тоа што го праваме е многу, како да кажам, соло, самиот се трудам, самиот се борам и мило ми е што успевам да создавам, бидејќи чувствувам и апелирам веќе време наназад дека сите ние македонски автори, треба што повеќе да твориме на македонски и за да оставиме нешто, знаете како ние пораките во шише што ги фрлаат, да, отпустите острови па некој да ги најде. Да. Мислам дека е крајен момент се повеќе и повеќе да го правиме тоа, за да нашата култура, ако не сега, во овие зли времења, исплива понатаму. Да, да. Дека тоа е неуништиво. Да. Сметате ли дека ова што ни се случи, а ни се случи најверојатно за да се опаметиме сите колективно и во светски рамки, дека може би нешто ќе промени во ставот на
продуцентите, продукцијските куќи, дека треба малку повеќе да се оди на талентот, на духовното богатство, да, на продуховеността. Сметате ли дека да, некако барем малку од на површината ќе загребе па да почне да, да работи подлабоко, да, и нешто да се промени? Сметам дека и покрај сите лоши страни, сето ова ќе има и добри страни. Веќе некако како да се одморивме од оние старлети со 30 сантиметри ногти и оние безвредни ликови што никој не знае зошто се популарни, тоа е, мислам, секогаш цивилизацијата, дури и Рим, пропаднал од таква перверзија. Едноставно изгледа, тоа е кругот. Во една точка почнува да станува бесмислено. Кои луѓе се инфлуенсери, значи влијателни, кои луѓе го обликуваат општеството, тоа е, мислам, благ збор малоумие. И како да тоа се стиша малку, се повеќе гледам дека луѓето, ете, јас музиката ја следам, па ќе кажам, се бара стара музика, квалитетна музика, се враќаат некои вредности. И мислам дека, ете, тоа ќе биде. Луѓето застана одеднаш, сватија дека прават толку многу непотребни работи во животот. Знаеш, малку застанаа сами со себе, па да кажат, чекај, што е тоа што ми е важно? Сакам да мислам дека многумина открија дека семејството е убава работа, луѓе што биле растргани, да кажам, по цел ден на работа. Са некои тешко го поднеле, веројатно, што не се научени да бидат заедно дома, но... Некои да. Мислам дека има и добра страна се тоа. Да. Едноставно, исто, како на светот, да му требаше малку да застане од сета да таа залетаност. Нели? Почнав да ги слушам у Карпош 4 кај мене, врапчињата, природата, да, за време на карантинот, се вратија птиците, животинките. Да, да. Нека не биде ова, како да речам, ете една лекција, да, еден шамар. Рефреширање, освежување од состојба некоја која што беше многу нелоша, страшна. Беше неиздржлива. Страшно неиздржлива. Не знам, луѓето беа некако многу лесно во афект доаѓа и да, постојано се одеше кон тоа, не може да се разбереме со убаво, па ајде сега од старт одма веднаш почнуваме да се расправаме. Не знам зашто е така меѓу нас македонци вовде во Македонија. Мислам, не сум во Македонија со сите луѓе, генерално сите па, се некако тоа на краток фитил нервозни, тоа е малку и од обшта култура и домашно воспитување, дека не треба веднаш со... Знаеш, тие лекции најспоро ги учиме некако. Да. Сигурно комуницирафте со колегите, со соработниците. За цело време, да. Во однос на филозофијата на живењето на уметникот во особено вакви ситуации, имавте ли некои интересни разговори, некои идеи меѓусебни, односно идеи кои што сте ги добиле, пак сте доаѓале вака до некои заклучоци дека да, ова може да се направи, па ова би било, значи, подобро, па креативноста тука на ниво. Имале ли некои од вашите колеги некои интересни идеи кои што не успеале досега, еве, да ги кажат, да ги презентираат пред сите? Па да, за чудо едно... Дали кај сите вака се појавува тој момент на продуховеност, на начин да се изнајде, значи, излез од сето ова, на еден многу убав, смирен, културен начин? За разлика, јас, пак ја речем, од другите луѓе не знам, меѓутоа јас во мојот живот досега како музичар, нормално е да сум окружен со пријатели кои се во слична бранша. И сите ти едноставно си се свртеа кон делата, кон создавањето и знам дека тоа им помогна многу за да го поминат сето ова и за да го поминат полесно. Да, имаше многу интересни работи излегоа, па дури од луѓе што не се професионално занимаваат, имавме прилика по Фейсбук да гледаме луѓе кои се пресрамија да си го покажат она што било во нив. Така што ете, повторно, ќе се повторам, имаше и добри моменти од сето ова. Да. Некако на крај повеќе доминира и издоминираа добрите моменти, тие лошите некако останаа на почеток и се започна со мислењето на луѓе што се навистина уметници, што јас ги познавам. Еве сега нема да гледаме фотографии од кафулиња со намасите со кафињата наредени. Не, јас искоментирав, ама сега да не излезе нешто полошо. За среќа, не погодив и многу ми е мило за тоа што видов многу луѓе кои што не се покажале како талентирани, некако тоа го чувале во себе, ама на Фейсбук
со каверите или излегоа так. И бев навистина фасцинирана колку луѓе тоа го прават и тоа не, одлично. Тоа е прекрасно, тоа е прекрасно, тоа е прекрасно. И тим требало веројатно. Сметам дека не треба да застане тука. Нема врска што не е веќе не сме во карантин. Значи зошто? Па добро, тоа секој индивидуално, знаеш, секој индивидуално. Тоа беше толку убаво. Го прави сепак трката е, нели? Она материјалното е прво. Да, жал. Сега многу луѓе останаа без ангажман, значи во нашата земја ние немаме многу индустрија или такви работи, да. Меѓутоа имаме многу ресторани, кафулиња каде што има многу келнери, каде што се прават многу свадби, каде што се ангажираат тимови на оние шминкери, фризери, музичари, фотографи, замислете цела армија на луѓе остана без ангажман. Да. Тие луѓе низ годиниве тоа им било професија и така ги хранале семејствата. И сега одеднаш добивате една армија луѓе кои не знаат како ќе си обезбедат екзистенцијата. Нормално. Вклучително и јас сум жртва на тоа. Ние музичарите и уметниците некако најдолго останавме надвор од протоколот. Да. Иако во меѓувреме се изнагледавме купишта нелогичности, меѓутоа еве да не навлегувам во тоа. Едноставно сметам дека не треба само слепо да ги следиме препораките на светската организација. Секоја земја си има особености, менталитет на народот и треба малку да покажеме и некаква иницијатива и како се вика на интелигенција во справувањето, да се моделираме во споредба со нашите потреби. Тоа кај нас не се случи, некако пластично ги применуваме препораките и едно да. Чудо луѓе останаа дури да протестираат, да. Бидејќи им е одземено правото да заработат за екзистенција. Токму така. А никој не е виновен за тоа што се случи. Абсолютно. Значи, не може сега да биде некој ставен во незавидна положба за тоа што се случило нешто. Абсолютно, не по своја вина. Токму така. Не по своја вина. На крај ќе испадне дека сите тие луѓе заслужуваат едно големо извинување и надокнада за сето тоа што го изгубиле, за тоа што многу време се изгуби. Многу време се изгуби залудно и не само во областта на музиката, уметноста, се изгуби многу време во сите можни области кои што... Еве, јас сум во образование и можам да кажам дека денес ние се справуваме и согледуваме каков проблем имаме со техниката во училиштата. Тоа е еден толку банален проблем што е решли во еден момент, ама не знам зошто не се решава. Добро, јас мислам дека не требаше да се чека... Токму така. Денови пред почеток на годината за да се реши. Едноставно да. Треба да бидеме малку по-живи и да ги решаваме, токму да ги така. Воочуваме и решаваме проблемите повеќе со време. И тоа одзема и време, и здравје. Значи, буквално те одвлекува од себе си. Секој човек сака после работно време да се посвети на себе си, на семејството, оно што сака да го прави каде што е најкреатив. Точно и тоа мора човек да го има, бидејќи така ќе бидеш попродуктивен и на своето работно место, ќе бидеш попозитивен, ќе бидеш пофокусиран. Тоа се системи кои капитализмот на западната полутопка одамна ги знае и дури ги применува за да има поголема продуктивност. Затоа тие нации се едноставно поорганизирани, поефикасни од нас и некако сметам дека каскаме и дека треба малце да убрзаме. Имаме квалитети, имаме луѓе. Секогаш сум велел дека во Македонија имаме интелигентни луѓе, талентирани, меѓутоа како никогаш да немавме кој да ги организира, да ги обедини, да направиме тим. Тим е малце чудно за нас. Ние сме ние само за зборуваме за тим и по сите невладни организации се зборува за тимска работа, за соработка, ама никаде во целост не сум ја видел. Може би сме те спори, може би треба уште време за да или приоритетите влезе тоа се... во менталитетот наш. Да. Може би на бидејќи да бидеш дел од тим, значи да си ја контролираш малку индивидуалноста, нели? Да. Да го чуеш и другиот, да видиш каде е твоето место во тимот, како можеш да придонесеш. И тоа е, пак ја речам, работа која треба со тек на време да го смени нашиот менталитет. Да. И ке, мислам дека ќе живееме и ќе бидеме многу посреќни. Да, всушност приоритетите треба да бидат други. Така и егото и суетата на многу ниско ниво, дури сосема да се така слабо тогаш, така би функционирало. Така, така. Но, за жал, еве, уште си се бараме. Се надевам дека еден ден... Се бориме. Ке си тргне. Да. Па затоа е и добро вака. Вакви разговори во периоди, па и кога е се во ред.
карикирам. Точно, точно. И кога точно. Не е во ред. Не беше во ред пред пандемија, да не се лажеме. Велат да се вратиме на нормалното. Mm-hmm. Ништо не беше нормално. А понајмалку е ова новото нормално, една кованица кој не знам, веројатно е смислена негде у тие центрите и е пуштена намерно. Далеко е ова нормално. Да, да. Не беше нормално, не е ни сега. Не треба да се враќаме ние на старото нормално. Напротив, треба да изградиме нешто што навистина ќе биде нормално. Да, токму така. И да не се ограничуваме со нешто непотребно, затоа што така би убиле само креативноста и ништо друго нема да ни преостане, освен да влеземе во матрицата и да не сомеле. И толку. Ништо нема да се види понатаму. Во однос на... Имате ли сега идеја некаква следно нешто што би работеле? Веќе поминал еден месец, а вие како автор сте доста продуктивен. Ве има. Гледајќи го мојот YouTube канал, видов дека на секој три месеци јас во изминатите две години снимам песна и видео. Значи нешто на што може да ми позавидат извиканиве наши продукции македонски, нели? Кои, не знам, снимиле една песна и видео за нивниот артист у две години. Значи, успевам да се држам, да го одржувам тоа темпо. Сега имам чувство некако на исполнетост, бидејќи го затворив албумот. Сакам да се посветам, имам нови песни, меѓутоа не сакам да брзам. Едноставно, сакам да уживам во она што следи. Сакам да се обидам да добијам некој поинаков звук. Сакам во иднина, веќе ги маркирам некои нови артисти да запознаам и да соработувам со нив. Да. Така што мене ми е секогаш најголема радост и возбудата додека го планирам делото и додека го создавам. Отко ќе биде создадено, тогаш го пушташ и тоа само за себе си. Не можеш да му помогнеш веќе. Самото си комуницира вака или онака со публиката. Да. Така што сега, ете, во меѓувреме излезе една многу убава средба повторна со Банкрот Блуз Бенд. Колегата Петар Ренджов на негова иницијатива не собра. Направивме прекрасен концерт на 19-ти во Куршум Лијан. Одамна нема видено луѓе така насмејани, радосни, размрдани. Имале потреба, многу. Многу голема потреба. И кога некој ќе ми каже дека се слуша ваква музика онако затоа што луѓето тоа го сака, тоа не е точно едноставно. Тоа не е точно. Тоа го плаќаат големите овие што се продукции и го наметнуваат со сила. Нели? И многу луѓе потоа по инерција, кога ќе растеш со тоа во ушите, ако твоите родители слушаат дома таква музика, голема е шансата и ти да си продолжиш во тој стил. А дека луѓето сакаат нешто поинако и поквалитетно, тоа беше доказ сега на концертот на Банкрот и беше фантастично. Да. Ете, тоа се случи во меѓувреме. И сега, не знам, ќе остава малку се тоа да одстои. Размислувам како да го промовирам. Е, токму тоа сака да ве прашам. Околу тоа како... Нема проблем. Значи, околу тоа како планирате... Нема проблем. Околу тоа како планирате да го промовирате албумот, затоа што сметам дека супер, значи, две години кога се работи, значи дека не се одело на квантитет, се одело на квалитет, според мене. Абсолютно, абсолютно. Само тоа ми е водилка, бидејќи јас и личен бенефит или корист материјално, тоа и немам. Барем не толку колку што јас вложувам во делот. Да, да. Сето ова го правам, повторно ќе кажам, за да остане нешто за тие наши поколенија понатака, да, да чујат од збор до музика. Нормално. И сега, имате ли сознание кога ќе можете повторно, затоа што е, сега веќе одиме кон есен па зима, можеше на отворено, нели, да се изорганизира нешто, сега веќе временските услови нема да го дозволуваат тоа, нели? Не можете, не може ни публика да се собере ништо. Имате ли некои планови, како планирате сето тоа да го, нели, изорганизирате, да го изработите? Нормално, секако и во ваша корист, вие создавате, но вашиот живот мора да биде среден и нормален. Не може вие само да работите и да не чекате ништо за возраст. Па не, едноставно мораш да купиш леп и други продукти, само послуга со пари, така. Тие пари се единствено од живите настапи. Бидејќи нити можеш да продаваш цединја, едноставно веќе редко, скоро никој не купува. Да. Мораш некако да валоризираш музиката. Не знам. Искрено ме плаши тоа што ете, малку го гледам светски некои трендови и навестувања дека зимата ќе донесе поголеми проблеми, значи ќе почнат повторно рестрикции
И навистина не знам, не сум умен како ќе се справиме со тоа, бидејќи ние сме на удар, повторно велам. Да. Мојата работа е работа што треба да представиш. Тенденцијата Републик. Е на што пред што повеќе луѓе. Да. А и повторно ќе бидеме први на удар. Да. Така што навистина не знам како, а од друга страна поривот за создавање, еве го, јас нема да застанам. Нормално. Ќе создавам и понатаму, меѓутоа од делот кога ќе стигнеш готов производ да го промовираш, тука настанува веќе проблем. Да. Сега малку би навлегла во она што го прават одредени луѓе. Значи не знам како оди тој процес. Кога се промовира нешто на YouTube, пак имате нешто за возврат, нели? Каков е тој договор кој што се склучува, пак од гледаност, од... Да, и добиваш некакви средства, меѓутоа мора да кажам... Ако тоа би било излез? Не, тоа е далеко од доволно за да може да ти обезбеди било какви посериозни средства, барем во нашата држава. А јас не знам, зборувам... Барем за мене и за кругот луѓе кои го познавам, може би некои успеваат да имаат бенефит од тоа, нели? Па најверојатно тие што успеале пак и кажале дека имале бенефит и дека тоа е во ред. Веројатно, знам дека во светот се прави. Да. Другата опција е да свириш на интернет концерт па да те гледаат луѓето што на крајот на криштата мене ми е исто дали ќе ти свирам во живо или ќе го гледаш моето видео. Јас тој контакт со публиката, тоа што е драгоцено. Не можеш да го почувствуваш, таа интеракција. Што би... Тука се случува оригиналниот момент и драгоцениот. Да. Тоа е тоа, а тоа веќе е некако се потешко и потешко. И зато гледам и во светот има се повеќе и повеќе протести во Канада, во Англија, во Германија. Да. Бидејќи луѓето се сомневаат дека покрај стравот од заразава, дека се удира на човековите права и слободи. Да. И како ќе се вратиме ние, односно како ќе создадеме една нормала во која што ќе се најдеме сите и понатаму нели животот треба да има еден нормален тек. Искрено многу не сум размислувала и искрено не знам и мислам дека ако продолжи овој тренд ваков со маски и со забранување оно дека тоа ќе има некоја катарза која нема да биде баш така убава и да, фина, меѓутоа и тоа се случувало во човечката историја досега. Да. На француските кралеви главите им се отсечени на плоштадот и така французите се избориле за слободата. Да. Мислам дека доаѓа време кога повторно ќе мора да се избориме за слободата. Да. Токму така. Тоа е моето мислење. Излезе дека ова е еден вид пасивна војна каде што па да. Каде како... што се користат информатичките средства, медиумите, до крај. Да, до крај. Децата се врзани за мобилен телефон, контакт не смееш да имаш близок. Никаков. На што тоа личи, ако не на баш некаков си, не знам, светски режим. Точно, светски режим, некаков систем, од кој што само неколку минаки имат некаков бенефит. Да, и секе биде контролирано, значи, кој ќе може да има концерт, кој ќе може ова, кој ќе може... Да, значи, да. Комплетна контрола. Да, да, да. Сосем спротивно е... од слобода и индивидуалност. Многу страшно и звучи и кога ќе се замисли. И... Па, се случува пред нашите очи, мислам, тоа да. Е најфантастичното што ние сме генерација што го гледаме. Значи како е светов, како што ми правев, како што разговаравме преска пред извесен период, системот е така замислен да нема индивидуалност. Да. Сето да биде под контрола. Под контрола, подредено на неколку мина кои што се наводно таа влада во сенка глобална, не знам. Мене ми е навистина кога почнам да размислувам на таа тема не се чувствувам убаво, најискрено. Апсолутно, не само неуку, значи, не само дури некаков чуден страф има во мене, барам некаков начин да повторно да се вратам во мојата нормала, во својот свет. И да бидам позитивна, дека ќе биде се како што треба. И сакам. Ме оставаш, не знам, во потпуно се согласувам, ги делам и чувствата твои размисли. Така е, знаеш, човек сака да си го најде своето место каде што е сигурен, каде што е свој на своето. Сите се почувствувавме како тлото под нозете да ни се измрда, одеднаш и не знаеме каде сме.
Да. Тоа мора да се прибереме и едноставно дојде време кога секој ќе мора да се избори. Може би премногу го земавме здраво за готово се тоа што го имавме и не го ценевме доволно. Да. Нели? Да. Е, токму тоа. А сега веќе ќе мора да се бориме за тоа. Да, индивидуално секој за своето ментално здравје, за својата среќа, задоволство и колективно како луѓе. Ние сме поприлично пасивни овде во Македонија. Uh-huh. Мислам дека тоа е прво што треба го промениме. Да. Бидејќи никој ништо не добил без да покаже отпор. Нормално. Нигде во светот тоа не се случува. Не постои таков случај, ни еден. Не постои. Ни еден. Сега, да не... Да не звучи дека... некој антидржавни елементи. Не. И да не испадне дека ние многу песимистички погледи бе негде кон крајот на емисијава. Еве, ваша порака до гледачите, до сите. Не сакам да звучам песимистички, јас сум само звучи реален. Звучиме реално, да. Нели? И да бев песимиста, која... веројатно ќе се сокрие во некоја дупка и не знам што ќе правев. Јас создавам, чим создаваш, да. Значи се надеваш на некој подобро утре, сакаш нешто да им соопштиш на луѓето, да споделиш не. Со нив. Не сум воопшто песимиста. Повторно ќе ти кажам, ова за мене не е толков шок. Гледав одам на знаци што навестува на каде одиме. Кои беа знаците според вас? Затоа што јас ги гледав, според мене е нешто... Знаеш како, она што луѓето станаа многу плитки, престанаа да се занимаваат сами со себе, да бидат одговорни за тоа што го прават, доста да стана, како се вика, она, консумеризмот. Uh-huh. Надвладеа потрошачкото друштво, потрошувачкото друштво. Uh-huh. Луѓето се склони кон тоа, додека им е мешето полно и потоа забораваат дека некој друг страда во исто време, знаеш? Лесно човек влегува во таа шина. Едноставно следев, ги следев знаците, како сите се претворивме у роботчиња пред мобилните телефони и си реков ова, неке е нарно. Што значи дека вашата порака е генерална? Мојата порака да си се свртат луѓето кон себе и да се запрашат што на вистина сакаат и што на вистина ги прави срекни. Тоа е. И да не се плашат. Да. Сепак, стравот... ние, сите ние, како луѓе на светот, ние ги креираме и владите, и обштествата, и политиките. Нормално. Тоа е. Нормално. Пред самиот крај, нели, пред да завршиме емисијата, би сакала... Еве да ви подарам една многу убава збирка раскази, приказни за Даголот, од еден наш млад автор, Мате Спасовски, кој што ја напиша на своји 13-14 години, многу млад автор, ама многу талентиран. Браво, ти благодарам и со задоволство ќе ја прочитам. Да, и еве уште еднаш, затоа што ние секогаш сакаме да се навраќаме кон корените и вистинските вредности, ви ја подарувам и оваа книга на Георгија Джорджа Танасовски. Благодарам. За Македонската империја и нели Александар III Македонски, од кој што можеме многу добри работи да извлечеме како поука. Па јас мислам дека да ја познаваш историјата, можеш да ја превидиш, предвидиш и креираш и иднината, така токму што така. Важно е. Благодарам. Токму така. Благодарам. Ви благодарам уште една што зедовте учество во Лице и дела и ви посакувам се најдобро во наредна прилика, во поубави услови глобални, повторно да се сретнем и да поразговараме за вашите проекти. Благодарам и на поканата, поздрав до сите гледачи на ТВ Сонце и до скоро видување. Да, ви благодарам уште еднаш, а ви благодарам и вам што секоја сабота сте со Лице и дела на ТВ Сонце. Ви посакувам добро здравје, отклонете го стравот, фокусирајте се на себе си, сакајте се себе си и довидување до наредната средба.